Moram da potenciram дека ние за разлика од нив се уште имаме љубов во себе, бидејќи не сме дзвона што дзвониме и кимвали што звечиме. Ние таа љубов ја споделуваме со народот секојдневно и ова здружение е направено од љубов, не од образа, не од интерес. Од љубов кон собствената земја, кон собствениот народ, кон Македонија. Бидејќи да се брани државата на било кој начин е светна должност и предуслов да им оставиш нешто на оние кои што доаѓаат зад тебе, а точно на нив им ја должиме оваа земја. Нивната иднина треба да ме интересира. Тие стрелаат кон иднината, стрелаат кон минатото, стрелаат кон сегашноста, стрелаат кон се што е македонско и на крајот на крајштата стрелаат кон Македонија. Знаете зошто? Затоа што неверојатно имаат алтернатива. Сакаат да живеат на друго место. Јас друга татковина нема. Ова е мојата земја, ова е мојот народ и ова се сакам да ми растат и учат деца. И моите внуци, ако Господ посака така. Па не ме потиштуваат тие нас од денес или од вчера, тие нас, нивните предци исто го правеле. Сакале да не поништат, но ние сме обстојале. Ние и денеска обстојуваме и понатаму ќе обстојуваме и ќе застанеме и ќе се исправиме пред нив. Затоа што сме храбри, затоа што имаме душа и ќе им се насмееме во лице и ќе им плукнеме и ќе им порачаме. Одете си од оваа земја ако не ви се допаѓа. Менувајте го народот ако не се чувствувате дел од овој народ. Патете усвета од овде. Јас се надевам дека некоја роблја ќе ги пукне, ќе ги спржи, а ветерот ќе ги дигне високо како пепел и ќе ги однесе што подалеку од оваа мила патрида Македонија, за да конечно направиме простор да дишеме, да бидеме своји на своето, да се сакаме меѓу себе. Знаете, паднаа нивните маски. Паднаа маските на платениците кои се платени да го направат ова, оние кои сакаат да не уништат, да не постоиме и затоа што, знаете, фрустрирани се од својата немоќ. Па тие немаат програми, тие немаат ништо, тие имаат една единствена идеја, да се убие и уништи се што е македонско. Е тоа, да не малтретира, тоа е тоа. Никогаш нема да им се поди таа желба. Имаат и порпове, имаат и станови, и све живо, се иде народ, и верувам во Македонија. Да сте живи и здрави, и многу наскоро, да ги стигне казната за цела оваа педотија. Тоа се социопати, психопати.